Почитувана колешке, претходен говорник, ќе ви кажам една работа. Не значи дека ако овдека од говорницата зборувате гласно и на некој начин со повишен тон, дека сте толку интелигентна. Јас ја почитувам вашата интелигенција, но Па дај, доста се сега ќе ви кажам. Себе, стварно. Вашата ароганција не може да ја покрие вашата неспособност и вашето неработење кое што го имате во вашите редови. Ако толку била, јас, ако вие го сватите тоа дека како навреда за тоа родова сензитивна, базирана рамноправност, еве ви се извинувам. Но ќе ви кажам, ако вас толку ви била драга особата, односно личноста која што ја спомнав, зошто ја сменивте? И тоа беше кажано во друг контекст. Така да, вака да се договориме. Ајде да се видиме во октомври на предвремени парламентарни избори. Да не изгледаме овдека како театар и граѓаните нека кажат. Впрочем, тие кажуваат, еве кај нас во Кавадарци, еве кај вас во Неготино. 15 години си седите на клупата за оние кои што добиваат единици. Благодарам.